По повод 127 години од формирањето на ВМРО и јубилејните 30 години од формирањето на ВМРО-ДПМНЕ, денеска ми е чест овде од Штип пред гордите револуционерни граѓани на градот Штип, градот во кој што да се обратам, градот во кој што пред се учителствувале можеби најголемите дејци и најголемите револуционери во македонската историја, Гоце Делчев, Дамјан Груев, Ѓорче Петров. Овде сме денеска да оддадеме почит кон историското ВМРО, внатрешната македонска револуционерна организација, формирана во далечната 1893 година, и наследникот на тоа историско ВМРО, партијата ВМРО-ДПМНЕ, која што е прва партија во Република Македонија која што се залагаше, која што бараше и која што на крајот доби самостојна македонска држава, која што всушност ги постави темелите, идејата што се провлекуваше низ генерации, низ вековите за македонскиот народ. За жал, во овие три години имаме една ситуација во која што сите ние сме фрлени во една агонија, во една ситуација во која што македонскиот народ го доведоа до ситуација да биде со скршена кичма, во ситуација во која што можеби едноставно не можеше да се види светлото на крајот на тунелот. И сето тоа по вина на еден човек и на една партија, тоа се Заев и СДСМ. И доста е, време е да покажеме дека Македонија има народ кој што си ја сака државата, да покажеме дека и се потребни лидери кои што знаат како. Лидери кои што ќе го поведат овој народ, кои што ќе поведат државата, да биде економски исправена и да имаме народ кој што ќе бидат Македонци со гордо дигната глава, базирано на една идеологија која што се провлекувала низ вековите.